Те поздравувам и посакувам Божи благослов. И поздравувам нашите гледачи, посебно сестра Верче од Струмица, затоа што та реагираше на една моја проповед пре неколку седмици во врска со 144 илјади и во врска со запечатувањето, кое што е сега на ред за проучување и ќе опфати неколку наредни саботи. Од нашата пророчка табела почнуваме со запечатувањето, суштината на адвентизмот, што денес многу малку ја разбираат. Денеска многу малку адвентисти знаат дека запечатувањето е суштината на адвентизмот. Денес многу малку адвентисти веруваат во запечатувањето. Многу малку веруваат дека ќе има крај на времето на милост. И тоа професори, магистри, доктори по теологија. Тие не веруваат во адвентизмот. Мнозина и они од оние што веруваат не се свесни дека запечатувањето е суштината на адвентизмот. Но за тоа ќе стане повеќе збор во текот на проучувањата на оваа тема, ќе видиме каква врска има саботата со запечатувањето, односно, зашто саботата е наречена Божји печат, од уште од Елена Вајт во рани списи. Каква врска има Светиот Дух, крштевањето, позниот дошт со запечатувањето, бидејќи за тоа зборувавме предходните саботи. За тоа стана малку збор во средата на последниот молитвен час. И тоа е се многу тесно поврзано со оваа тема. Меѓутоа, денес конкретно најавив дека ќе одговориме на едно прашање. Кое беше прашањето? Што значи знакот Тау? Каде го прочитавме тоа во Светото писмо? Книга на пророкот Езекијел, 9 глава, ако сте таму, отворете во вашите Библии. Книга на пророкот Езекијел, 9 глава, и уште еднаш ќе го прочитам страшниот текст. Во оваа глава, кој што представува старозаветната верзија за запечатувањето и крајот на времето на милост. Значи, Езекијел 9 глава. Почнам да читам од првиот стих. Пророкот запишал: тогаш извика во моите уши со голем глас и рече: казна за градот. Приближете се секој со своето гибелно оружје во раката. И ете, дојдоа 6000 луѓе од горната врата, што се свртени кон север, секој со гибелно оружје во раката. Меѓу нив имаше и еден облечен во ленена облека, со писарски прибор во појасот. Кој се облекувал во ленена облека во Стариот Завет? Свештениците, израелските свештеници. Тие влегоа и застанаа покрај бронзениот жртвеник, значи оние со гибелното оружје, заедно со овој меѓу нив облечен во ленена облека и со писарски појас, односно писарски прибор во појас. А славата на Израелевиот Бог се крена од херувот над кој што трепереше, кон прагот на домот, значи од светината на светините, каде што се двајцата херувими, и се пресели каде, славата на израелскиот Бог, од светината на светините се пресели кон прагот на домот. Запаметете го овој момент. Божијата шехина, Божијата слава, во оваа визија ја напушта
светињата на цветињите, каде што вообичаено престојува, и се сели на прагот, надвор, пред храмот. Ове е интересен момент, кој што ќе прочитаме слично нешто во врска со ова во Откровение 15 глава, која ќе стане збор за 144-те илјади, кои што се во темата за запечатувањето. И го повика човекот облечен во ленено, кој имаше писарски прибор во појасот. И Господ му рече, помини низ градот Ерусалим и обележи ги со знакот Тау, челата на сите што тажат и плачат заради гнасотиите што се прават во него, во Ерусалим. Еве го знакот Тау. Каде требаше да биде ставен тој знак според оваа визија? На челата, на чии чела? На тие што тажат и плачат заради сите гревови, беззаконија, гнасоти што се прават. Каде? Не во Вавилон, во Ерусалим. Во Божиот дом, во Божијата црква, среде Божиот народ. Се разбира, за да народот прави гнесотии, пример за тоа ќе му дадат кои? Ќе му дадат отпаднатите свештеници, отпаднатите водачи. Рибата смрдеше од главата, не? Тоа во Струмица, не знам дали го знаат се уште. Што се случува после ова обележување со знакот Тау? Да го прочитаме. А на другите, значи ова беше задачата на оној облечен во ленена облека, со писарски прибор околу појасот. А на другите, а кои беа другите? Тие што има гибелно оружје во својата рака, на погубителите, значи, на погубителите, им рече пред моите уши, тргнете по него, по овој, значи, писар, низ градот и убивајте без милосрдие. Нема веќе милост. Вашите очи нека не се сожалат и немајте милост. Страшни збори. Погубете ги старците, младинците, девојките, децата и жените. Истребете ги сите до последниот. Ово се страшни зборови. Особено треба да затреперат многу не само протестанти, евангелисти. Има мнозина, и во адвентизмот има мнозина, кои што се склони да мислат дека Господ бил вака страшен во Стариот Завет, а во Новиот Завет е некој поинаков Господ. Милостив, полн со љубов и така натаму. Истиот Господ е во секое време. За секој народ. Тој ист милостив Господ, кој што на израелците им заповедал да требат без жалење од старци до најмали деца, помеѓу паганските народи, што ги истребувале во Ханан, истиот тој Господ ја одржал проповета на гората. Истиот тој Господ ги укорувал евреите, зашто нивите срца се тврди, без милост, без љубов, со гордост и секоја друга изопаченост. И истиот тој Господ ќе биде повторно страшен и безмилосен на крајот, кога ќе заврши времето на милоста.
кога неговиот остаток ќе биде запечат. Но да прочитаме уште последната реченица. Вели, истрепете ги сите до последниот, но врз кого ќе биде што? Знакот Тау, него не го зафаќајте. Константинов не го преведува ова, како во другите преводи, че си го остава како во оригиналот. Знакот Тау. А што велат другите преводи? Само знак. Во ред, тој е точно, меѓутоа не е прецизно. Почнете од каде? Почнете од моето светилиште. Значи, почнете од храмот. Кој престојувал во храмот? Од сите израелци во храмот можеле да престојуваат само свештениците. Значи, почнете од свештениците. Нито еден друг израелец не можел да биде во храмот. И тие почнаа од старешините кои што стоја пред домот. Ова беше страшниот текст. За момент да се префрлиме во Откровение. Откровение 15 глава. Не мора веќе да се враќаме на Езекијел, текстот го прочитавме. Откровение 15 глава. Ќе почнеме да читаме од петиот стих, од петиот до осмиот. Тој не е тој текст. Од петиот до осмиот стих. 15 глава, Откровение, од петиот до осмиот стих. И потоа видов на небото се отвори храмот на шатрот на сведоштвото, а од храмот излегува седум ангели кои имаа седум зла. Кога се излеваат седумте зла? После што вели, облечени во чисти и светли ленени облеки и опашени со златни појаси преку градите. И едното од четирите живи суштества им даде на седумте ангели седум златни чаши, полни со гнев на Бога, полни со Божиот гнев, кој живее во сите векови. И што вели тука последниот стих? И храмот се наполни со дим од славата на Бога и од неговата сила. И никој не можеше да влезе во храмот, додека не свршија седумте зла на седумте ангели. Повторно, Божјата слава ја напушта светињата на светињите и го исполнува целиот храм. И никој не може да влезе во храм. Што значи тоа? Времето на милост е завршено. И тоа значи дека е време да се излеат чашите на Божиот гнев. Денес, меѓутоа, одговараме само на прашањето што значи знакот Тау. Има ли некој одговор на прашање? Борче, не сме да одговори. Знаел, не знаел. Добро, до сега дали има некој одговор на прашањето? Што значи Тау? Добро. Колку мина од вас, бидеќи ретко се почитува она, не знам дали се уште стои, да ги случувате мобилните телефони кога влегувате во оваа сала. Колку мина од вас имате вклучени мобилни телефони? Само еден? Не ги исклучувајте. Не ги исклучувајте. Че бидете храбри, сакам да не ги исклучите. Ако не сте ги исклучили до сега, немојте сега да ги исклучите.
Колко имали од вас можат сега да влезат на интернет со вашите паметни телефони? Сега, во моментот, можете ли да влезете на интернет? Можете да влезете на црковниот интернет? Уклучен е, да. Но остап е уклучен. Добро. Ајде ќе ви даваме едно кратко време. Влезете и прашете таму, што значи знакот Тау? Можете или не можете? Јас сакам некој да ми даде одговор на ова праше. Како, Ивана? Добро, 19-та буква на грчката азбука, добро. Да видиме, тоа е точно. Не е паганско божество. До сега има само буква од грчка азбука. Аха, добро. Благодарам. Андрей, што имаш? А, да, точен и леточен исказ, добро. А, зошто? А зошто Тау го се викаше тоа таму? Зато што е грчката буква. Добро. Откаде дошле, откаде грците добиле букви? Што мисли? Откаде тие добиле букви? Кој е првото фонетско или гласовно писмо во светот? Дали знаете? Зоран? Тамуз, да. Благодарам. Благодарам за сите одвие одговори. Од Ивана до Зоран. Уште некој? Данил? Те слушнав? Те слушнав? Ја прашав што е знакот Тау, нешто значи Тамус. Доред. А се извинам, дали читаш превод на Google превод читаш? Да, тоа е. Благодарам. Тоа е глуп. Во ред. Најблиску бевте сите вие со одговорите кои што се вртеа околу азбуката. Околу азбуката. Зорен, повелиш? Добро, благодарам. Повели Дејан. Браво, точен одговор. Ова е точен одговор. Последната буква од еврејската азбука. Ајде да погледнеме. Ја гледате убаво оваа табела? Ништо не се гледа. Е, последната е подалеку, не на последната клупа. Уште подалеку, излезете надвор. Ајде, ве молам, ако сакате да видите, тие што сакате да видите, бидете слободни, следнете понапред. И ако сакате полево, понапред, полево. Ајде, повиши, повиши. А, не може се повиши? Не може се повиши?
А со горе-долу, со горе-долу. Со горе-долу. Тука со А за зголемување. Што не е доволно? Не се гледа доволно? Сарно? Ау! Ајде сите напред. Пред да постои гласовно писмо, каде што секој знак означува некој глас, согласка или самогласка, постоеле само хироглифи и клинесто писмо. Кој го направил првото гласовно писмо? Не е точен одговор. Караджич. Ве мов, немојте да ме терате да се смејам на катедра. Догледате ли знакот Тау? Буквата Т, ја гледате ли на различни азбуки? Еве, зошто првата буква е А? А. Зошто грците ја викаат Алфа? Ако ги прашате грците, што значи Алфа, ќе ви кажат ли? Колку што Google ќе ви каже. Како е првата еврејска буква? Како се вика алфа на еврејски? Ја ова го знам од прва година средно, го каже професорот. Се вика алеф. Алеф. Што значи вол. Вол. Значи буквата А. Завртете ја на опачки, ќе добиете глава на вол, триаголниче и роговите. Над главата на волот. Буквата Ш, еве, кирилица, бидејќи Кирил и Методи земале од ист извор се служеле, од еврејското писмо. Еврејското писмо е првото гласовно писмо. Некој вели дека самиот Мојсе прв го направил. Може би не знаеме, може би било пред тоа, после тоа, не знаеме точно кога. Знаете како денес изгледа еврејското писмо? Тоа е така нареченото квадратно писмо, да не ве замарам со тоа. Тоа е многу десно. Имате латиница, имате грчки, имате различни еврејски писма низ историјата. Различни еврејски писма низ историјата. Ш, споменав. Зошто Ш така изгледа? Шин на еврејски, значи заби. Значи, забите, значи, долна вилица и заби. На еврејски шин. Затоа така изгледа буквата Ш. Например, гледате, не гледате. Еве, на еврејски буквата Ш и на кирилица Ш е многу слична, иста. Втората буква, бет, баит, значи, не море, да ќе останеме на тау, значи куќа, бет, бет лехем, бет ел, ветил, куќа или дом, затоа буквата Б има изглед на куќа со покрив. И сега да не ве замарам, ја само ви докажувам дека називот на буквите, што значи, пример, Н на Хаш, змија, М, маим, на еврејски, вода, М значи изглед како вода, како бранови. Не го измислите македонците првото писмо. Да не се налути блажа, верувам дека отиде до ВЦ.
овие, ниту грците, овие имиња на буквите имаат врска со значењето, значи вол, вода, куќа, заби, и затоа буквите така изгледале. Меѓутоа, низ историјата се менувале, и како изгледале првите од времето на Мојсе се најлево, значи таму се гледа буквално како вол со рогови. Буквата А, да, куќа, втората буква, како квадрат тука, и така натаму. Риба, да, делта или далет на еврејски, и така натаму. Како изгледале нај првпат, значи буквите, 15 век пред Христа. Како изгледа знакот Тау, Т, тука бевте многу близко, и одговорите што брат Зоран ги даде. Значи, не отпосле, туку првото, првиот облик на буквата Т, на еврејски Тау и на грчки исто така, имал облик на плюс, на крст. И тоа низ историјата се менувало, и денешната еврејска буква нема врска. Значи, од квадратното писмо. Меѓутоа, нашата на кирилица е близко. Што рече Зоран, фали само уште една резка нагоре, за да добиеме плюс, за да добиеме крст. Види колко долго евреите го користеле крстот како символ. Бил првиот символ користен во нивната азбука за буквата Т. За знакот Тау. Тој е последниот во еврејската азбука. Сум чул проповеди или сум прочитал коментари, написи, дека затоа што е последната буква, Господ сакал да каже ова е печатот, ова е совршенството, последното, ова е капакот. Но не е само тоа. Знакот Тау не е споменат во Езекијел само затоа што е последната буква, туку затоа што е знакот на крстот. Знаете, со векови евреите го користеле крстот буквално, без да знаат, односто знаеле дека е крст, довикале некако, довикале Тау, веројатно. Со векови пред Христа го користеле крстот. Дали знаете во која друга прилика го користеле? Ако гледате, знам дека повеќето не гледате, дори на некои мажи, дори некои мажи не може да гледа емисии за животните, за убивање и распарчување на жртви од страна на грабливци. Меѓутоа, ако сте виделе како изгледа недоизедена или скоро целосно изедена жртва, како лежи на полето, како изгледат нејзините ребра, сте виделе, на некој го ведува. Четвроножните животни, ребрата кај им се наоѓаат? Рбетот, коската име на грбот, за нив тоа ќе биде кај нас тоа, го викаме позади, за нив е тоа нагоре, горе, а ребрата од горе, по страна, долу, и таму долу тоа е отворено. Нема ништо заградено, кај што желудникот, органите и така натаму. Евреите, кога го печеле пасхалното јагне, сакале огнот, еднаш го споменав ова, ама беше одамна, не знам дали ќе се сетите, за да огнот ја испече подобро, подобро, значи месото, јагнето, пасхата, тие ставале две прачки, правеле крст, користејќи ги ребрата, за да го подотворат, да го прошират повеќе,
и повеќе топлина, повеќе, значи, да се испечат што е можно повеќе внатрешните, значи, мускули, односно, месото што требало да се јаде. Зошто, бидејќи според заповета, требало да се јаде пасхата целосно. Целосно да биде изедена. Ништо да не остане до наредниот ден. Значи, пасхалното јагне изгледало како да е распнато на крст. Колку знаци имале евреите ни својата историја за да го препознаат Исуса Христа, ако не порано, барем тогаш кога го гледале како виси на Голготскиот крст. И не го препознава. Односно, повеќето не го препознава. Меѓутоа, 144.000 запечатувањето, сето тоа има врска со Израел. Бидејќи се споменати 12 племиња. Сето тоа има врска со она маслиново дрво од Римјаните 11 глава. И пророштво на апостол Павле за Израел, целиот Израел од последното време. Затоа ќе зборуваме понатаму. Што значи крстот? Како знак. Што значи крстот како знак на нашите чела? Освен на времето, мудрите влајинки, користејќи го суеверијето на турците, тетовирале крст на своите чела и некои турчи не смел да ги допре. Много паметно. Мегуто Господ нема да ни тетовира крсто иначе. Ајде прашаме едно вакво прашање. Каква врска има Тау со саботата, како Божи печат? Каква врска имаат и двете со Божиото име? Откровение 14.1 го има Божиото име напишено на нивните чела. Значи, Божиото име, саботата, како Божи печат, саботата, последен ден, последна буква, има некоја врска. Само нафрлам идеи. Но не е само тоа. И уште само една мисла за денес, пред да продолжиме. Следната сабота, веројатно на вечер. Зошто на македонски и на другите слични јазици крштевањето е така наречено? Крштевање. Зошто ние не сме го превели изразот да значи потопување, заронување, вапцање? Зошто го превеле првите учители на верата, дали биле Кирил и Методи или нивните ученици, зошто го нарекле крштевање? Крштевањето има врска со крстот. Штаму воопшто немаме ниту вода, ниту било каква алузија, асоциација за вода. Го нарекле крштевање. И ние кога се крштеваме, велиме се крштеваме и влегуваме во вода. Меѓутоа, зборот крштевање има врска со крст. Нема врска со вода. Која е врската? Крштевањето значи смрт. И како што спомнал еден брат, што за жал не е сега тука и подолго време не доаѓа, но се сеќавам тогаш, 2007, кога ја споменав прв пат оваа тема, крштевањето со Светиот Дух, Христовото крштевање, за разлика од Јовановото крштевање, кое што беше крштевање со вода, Христовото крштевање е крштевање со Дух. Тој брат спомена вака, крштевањето, значи јас реков, крштевањето значи смрт.
значи на македонски и на другите сродни јазици, крштевање бил многу точно прифатен овој термин, за да ја истакнат смртта. И тогаш братот Дофрли рече, не било каква смрт. Крштевањето, крстот не е било каква смрт, туку е сурова, груба, насилна смрт. Така сака Господ да умре нашето грешно јас. Не во кревет со склопени раце и со чаеви, било како да се негува некој на предсмртна постела. Господ сака нашето јас да умре со сурова, насилна смрт. Сака да бидеме крстени со Светиот Дух. Самиот како рекол, ако некој падне на оваа карпа, значи на мене, на Исуса Христа, и што? Се скрши, треба да се здроби, да се скрши. Тој ќе биде спасен. Крштевањето, браќа и сестри, не е стар завет. Крштевањето не значи, еве јас, да речеме, мнозина вака размислуваат. Јас треба да се крстам, тоа значи голема одговорност, тоа значи дека откако ќе се крстам, треба да бидам свет, не треба да правам веќе ова, она, она, еден куп работи што сега ги правам. И бидејќи не сум спремен да го понесам тој товар, јас се уште не се крштен. Тоа е стар завет. Крштевањето не е стар завет. Крштевањето не е обврска, завет, ветување од ваша страна, дека кога ќе излезете од базенот, после тоа вие треба да бидете ова, ова, она и се поред, а не треба да правите ова, она, она и се поред. Ваши ветувања на Господа не му требаат. На Господа му треба вашата смрт. Ако бидете крстани со Светиот Дух, вие ќе бидете свети. Не треба да бидете свети. Вие самите од себе нема да сакате да правите некои работи. А ќе сакате да правите свети, праведни дела. Никој не ве тера, никој не ве обврзува, никој ништо не ви забранува, било да сакате, било да не сакате да правите нешто, сето тоа е од вас, од внатре, од Светиот Дух. Господ сака да бидеме распнати со Христа. Тоа е крштевањето, тоа е новиот завет. Дали сме спремни да умреме со насилна смрт? Дали сме спремни да бидеме сораспнати со Христа, како што вели апостол Павле во Галатјаните 2 глава? 19 и 20 стих. Сораспнат со Христа. Каква врска има ова со Божиот печат? Каква врска има ова со саботата? Која била последната сабота од Христовиот живот? Знаете што, обично, кога зборуваме за саботата, одма почнуваме со првата сабота, таму, Битие. Кога Господ се одморил после создавањето. Меѓутоа, Господ постојано се одмора од тоа што не отишол пак на работа. После тоа. Меѓутоа, која била буквално последната сабота од Христовото дело на земјата? Во гробот, точно. Тоа била големата сабота. Последната сабота од Христовиот живот, пред неговото воскресение,
Еве добра тема за разговор со вашите соседи, колеги, пријатели, роднини, престојните празници. Зошто Христос воскреснал во првиот ден? Што не воскреснал одма? Петокот вечер, саботата, Силвија? Распред. Да. Да. Тоа ти му го кажа на попот, а он не ти го кажа. А, добро. Попот рекол, ова не сум го знаел. Ништо чудно. Да, некои по-основни работи не знаат. Зависи за каков поп стане на збор. Христос сакал последната сабота да ја помине во еден совршен одмор. Мртов во гробот. И каква врска има тоа со Божиот печат? Господ, не сака да бидеме мртви, за да не грешиме. Иако тоа е лесно. Умрете и нема да грешите. Господ сака да живеете, да дишете, да се радувате, да се смеете, да се сакате, да уживате. Господ сака да уживате. Се разбира да уживате во оно што има смисла да се ужива, во што може вечно да се ужива, што не е грешно, што не е штетно за себе си или за другите. А сепак да не грешите. Сето тоа, да бидете живи, да уживате, а сепак да не грешите. Тоа е вистинската сабота. Мртви за гревот, а живи, срекни и радосни за се друго. Сакаме ли да празнуваме една таква сабота? Кога последен пат сме имале таква сабота во нашиот живот? Јас сеќавам на некои прекрасни саботи од минатото. Една од нив беше голема сабота и тоа 2001-а, воената 2001-а, како на почетокот што Господ ме привлече 91-а, една друга воена година. Воените години за мене беа најсрекните години. Тогаш бев најблизок со Господ, со Светиот Дух, тогаш бев најрадосен, најсрекен со Него и во Него, што год да се случувало наоколу. Кога последен пат сме имале таква сабота? Сабота во која што копнееме, одва и чекаме да дојде да појдеме во црква. И кога дојдеме во црква, срекни, радосни, исполнати со Светиот Дух, уживаме само за да размислуваме за оно што е свето, праведно, за светото писмо, за Библијата, пророќствата, било што. А мртви за гревот, мртви за нашите телесни страсти, мртви за се друго. Јас ви посакувам секоја сабота да ви биде таква, но оно што е најбитно, е да влезете во тој Господов одмор, да го примите тој печат, кој што ќе значи за секогаш такви. Запечатувањето тоа значи за секогаш такви. Како што Господ на крстот што рече, се сврши, а во последната глава од Светото писмо што вели? Повторно ќе рече едно, се сврши. На тогаш ги надополнува тие зборови. Крстот е крај, свршеток, тау, последната буква. И свршеток значи совршенство. Истиот збор, совршен, свршен, завршен, значи последно. И тоа значи печатот. Секој христијанин што умирал со вера,
испокаян, исповедан, очистен, со вера, самата смрт за него е запечатување. Тогаш, зошто адвентизмот, зошто Библијата, откровението пред се, зборуваат за запечатување на живи праведници во последното време? Што Господ сака да има народ кој што нема да биде запечатен со тоа што ќе умре во верата. Господ сака да има народ во последното време кој што ќе живее до второто Христово доаѓање без посредник, низ седумте зла, низ времето кога повеќе нема да има милост, ќе живее, ќе диши, а сепак запечатен, како да е мртов, што се однесува до гревот. Господ сака живи запечатени. Тоа е темата на Божиот печат. И уште еднаш, само нафрлив некои мисли, затоа одземав повеќе време, но овие идеи ќе ги проучиме малку подлабоко во наредните предавања за запечатувањето, за 144.000, исто така, крштевањето со Светиот Дух, бидејќи тоа е суштината, тоа е тоа. Каква врска има крштевањето со Светиот Дух, односно позниот дош конкретно, иако не е само позниот дош, крштевање со Светиот Дух. Каква врска има текстот во Ефесијаните, кај што апостол Павел вели дека Светиот Дух, со Светиот Дух сте запечатени за денот на избавувањето. Каква врска има сето тоа со саботата? Каква врска има сето тоа со крстот? Нешто од тоа споменавме. Подлабоко ќе проучуваме, ако даде Господ живот и здравје, во блиска иднина. Нека му е фала и слава вечно. Амин.